34 литри на врна дош на метар квадратен не е доволен да предизвика било каква вознемиреност или страв кај граѓаните од македонскиот исток за можно излевање и поплавување на водите од реката Брегалница, тврдат денеска експертите за Канал 5. Тоа е едната причина. И втората причина е недоволната наполнетост на акумулацијата Калиманци. Има покачување за 90 сантима, што значи далеку сме од она критично ниво на река Брегалница, што мислам дека над 2,5 метра веќе може да се зборува за критично за излевање на водите на река Брегалница. Во меѓувреме, патната мрежа во овој дел од Македонија е проводна, но на одделни делници како што се Виница, Берово и Македонска Каменица, Делчево, екипите на Македонија пат работеле цела ноќ, расчистувајќи ги одроните од асфалтот. Истиот е моментално исчистен, што не значи дека во текот на денот седа дека не се стабилизира временските услови, не се стабилизират, се јуваат одрони. И затоа апелирам до сите учесници во сообраќајот да внимават при возењето на тој дел на патот, претежно Виница Берово, Кочани Каменица Делчево, испрема граница према Народна република Бугарија, од причини што може да дојде до изненада појава на одрони. Синоптичките прогнози не се оптимистички за овие денови. Времето останува врнежливо. Затоа, предпазливоста кај сите е потребно да е на очекуваното ниво.